Без вода нема живот, дали има вода и тој што нема пари. Нуреди Сеновскио здружението за здравственообразовна и социјална помош поднес иницијатива до суд со која бара да се оцени уставноста на Законот за снабдување со вода за пиење и одведување на урбани отпадни води. Според овој закон, надлежните институции имаат право да ги исклучат од системот граѓаните кои немаат пари да се ги платат долговите. Идејата за иницијативата резултат на долгогодишното искуство на Сеновски како комунален инспектор. Тажно е кога морате да казните луѓе кои во својот дом немаат ниту врати ниту прозорци, а ли пари да платат сметка за вода, вели Сеиновски. Најтешка ситуацијата е ситуацијата кога одиме да ги казнуваме социјалните случаеви, имено луѓето што немаат леб леп да јадат, а ние мораме да ги, да ги санкционираме бидејќи немаат водомер, нели? Тешко е без вода три дена, а да не зборуваме за подолг период, вели пензионерот Кајл Бериша од Скопска Железара, кој кога останал без работа, му е склучиле водата и струјата, бидеќи немал пари да се ги плати сметките. Три дена е тешко, три дена е тешко, да не зборуваме седена. Ги молев, ништо, вика, не ме интересира, мора да платиш. Па не работам нигде, вика, не ме интересира, вика. Директорот на јавното предпријатие Водовод и канализација Душко Весковски вели дека за социјалните случаи имаат улеснителни околности. Примателите на постојана социјална помош согласно законските одредби и согласно одлуката тој не се нанупрвен одвор јавното предпријатие се ослободени од платење на прошокот за вода. Ке можат сите луѓе кои што имаат поголеми долгови направени кон јавното предпријатие да го подмерат истиот долг на рати, а при тоа да бидат ослободени од камата која што имаат на на целосната сума на средствата. Во меѓувреме, Уставен суд донесе решение за поведување на постапка за оценување на уставноста на законот. Според Уставот, граѓанинот има право и должност да го чувају на унапредува собственото здравје и здравјето на другите. Во 2010 година пак, Обединети нации го признаа правото на вода како елементарно човеково право за обезбедување чиста и здрава вода за пиење, за усвојување на резолуцијата, гласаше и нашата земја.